Секторот за внатрешни работи од Битола поднесе кривична пријава против ГЈ 40 години од Битола, вработен во АД Електрани подружница РЕК Битола, како одговорен инженер во надворешна експлоатација, МК 63 години од Битола, магационер, СЛ 61 година од Битола, магационер, НЧ 34 години од Битола, ракувач на погонска станица, ДП 41 година од Битола, ракувач на погонска станица и против ЕК 32 години од Битола, исто така ракувач на погонска станица, поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело, несовесно работење во службата, додека против ВТ 61 година од Битола, возач на автобус, поднесена е кривична пријава поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело затајување. Прво, второ, трето, четврто, петто и шесто пријавениот несовесно постапувале при вршење на своите работни обврски, постапувајќи спротивно на донесениот заклучок на стручен колегиум од 8.10.2015 година и процедура за раздолжување и контрола на потврдите за наточено гориво, според која вработените требало секојдневно да се раздолжуваат со сметките за гориво и да вршат контрола, се вели во соопштението од СВР Битола. Иако биле должни да го известуваат раководителот за забележаните аномалии во текот на работењето при прием или издавање на гориво, тие не го направиле тоа, со што предизвикале штета на правното лице во висина од 150.000 денари. ВТ во март и април 2017 година, според мониторинг системот на РЕК Битола, го управувал минибусот сопственост на АД Електрани подружница РЕК Битола и при тоа редовно танкирал гориво во главниот и помошниот резервоар за гориво со капацитет од 25 литри нафта, сместен во задниот дел на автобусот, која не ја користел за парно греење во возилото, со што противправно присвоил 200 литри нафта и се стекнал со имотна корист од 8.000 денари.